гласувам. Айде, бегай! Абе, кај ќе идеш бе таму горено? Айде, дечки, у кола, айде, не, без борење. А, ти си, командире, извини, не те видов дека си ти. Те примам дома, кидеш бе на психијатар, има да се лечиш, педеризмот е болест бе, мора да го лечиш, оу, викам тато, јас викам, мислев цело време дека е лезет оно да ти било болест. Але викам, добро тато, ако е цената таа што треба јас да ја платам за твојата љубов, нема проблем. Јас кидам на психијатар за да видам колку сум болен. И отидов право кај овој познатиот психијатар Стојко Пушев. Он се прослави по тоа што излегуваше на телевизија и тврдеше дека хомосексуалноста е болест и дека може да ја лечи со ефикасен третман. Инаку тој Стојко Пушев е истиот оној тип кој што исто така се прослави на телевизија кога тврдеше дека Александар Македонски бил обрежан и кожичката од неговиот ценет кралски пенис дека е ставена во златно ковчеже, а ковчежето е закопано некаде во Македонија. Паско му шепнал. И уште кажа дека кој го најде кожичево ќе се стекнел со огромна моќ и беричет. Тоа е исто као со крстот. Го наоѓаш кожичево, идеш од врата на врата, звониш и викаш: добар ден, да го бакнете малку кожичево, да оставите некој денар, ќе ве прати цела година среќа, беричет. Ај си викам, добро, еве оваа година ќе го најдеме на Александар, ќе обакнуеме. Ама чие кожиче ќе бакнуеме следната година? А? Она на цар Самуил или она на крали Марко? Или не дај Боже да дое такво време да го бакнуеме кожичето на црна рапина? Добро, не, се отидов кај доктор Стојко Пушев, нели влагам внатре, му викам: добар ден докторе Пушев, јас сум педер. А он мене вика: хајде бе Кира да му го запоебам, па ти не си педер, ти си само малку настинат, тебе стручно кажано газот ти диши да му го запоебам. Ама вика, немај гајле Кире, јас тоа ќе го средам со ефикасен третман. Шо ја викам, докторе, ќе ме ставиш во соба со црнци да играм брканица. Е, тебе Кире, да ти го запоебам. Па првата работа што ја кажав тебе одма те асоцира на секс со маж, да ти го запоебам. Не, викам само секс, докторе, некојаш играме карти, табла, домино, PlayStation. Ти викам, докторе, не играш карти со мажи. Добро бе сега Кире, да му го запоебам. Па нормално дека играм карти, ама сега јас не сум тој што се прашува. И у тој момент докторов извади една банана од фиока и вака ми вика: ајде сега Кире да му го запоебам, на што те асоцира оваа банана? Па добро би викам, докторе, банана па ме асоцира на патлак. Гледаш ли Кире дека газот ти диши, дека си настина да ти го запоебам? Виде ли сам? А викам, докторе, чекај бе, полека. Полека, викам, докторе. Ти, викам, банана ба тебе на шо ти личи? Тука кога му го кажа тоа, мој почна да превртуе со очи и вика: добро бе сега Кире, ајде банана ба за мене на шо ми личала? Па добро, ете ми личи на патлак. Аха, викам, докторе, а крастајцата на шо ти личи? Добро бе Кире сега, крастајцата ми личи на патлак, ама шо ама бе, му викам, докторе, шо ама? Бананата ти личи на патлак, крастајцата ти личи на патлак, играш карти со мажи, а вамо на цела и на сите телевизии тврдиш без срам и без перде дека хомосексуалноста е болест. Па ти значи, докторе, дека и тебе ти диши газот. Како може би викам хомосексуалноста болест? Викам, докторе, хомосексуалноста не е болест. Викам, болест е, докторе. Сакаш да ти кажам, викам, шо е болест? Кажи ми, викам, Кирил, го запоемам, кажи. Викам, болест е, докторе. Кога на оној шо е на власт, сакаш да му се увлечеш у гзот со секундури и од тоа да правиш пари и кариера. Ете, тоа е, викам, докторе, болест. А шо е хомосексуалноста, докторе, неам појма. Ама знам само една работа, дека со векови никој не успел да ја победи. И ако веќе никој не успел да ја победи, а не сакаме нели да ја се придружиме, тогаш, докторе, дај, викам, барем да не ја мразиме. Кој сака да си биде педер, нека си биде без срам и без перде. А сега на коњи, брзајте в каз, оти ке треба да дадете газ, ако ве сретне трубадур, фатете го сите за тра-ла-ла-ла-ла-ла.
Бехте супер публика. Хвала. Не знам колко от вас некой длавоко видал пред вистина. Мишлял система, що велик е биде лижав, че лижал от пътение изключена е свеста. Да ви стара дерена по-бару и в тим не места препостав.